По доброто утре ни се смее. Не само што ни се смее, туку умир од смеа. Добро вечер. Ајде. Добро вечер. Добро вечер. Може довелите да седнете, да, да, тоа сакам да ви кажам. Па вака, јас дојдов да се договорим околу деталите. Околу кои детали? Па за анкетата, господјо. Не знам каква анкета, нема. А, очигледно не сте информирани. Не. Ај, повикајте некој од вашиот PR тим да дојде. Ало? Шефе, дојде еден господин, збори за некаква анкета. Од Рейтинг Плюс. Од Рейтинг Плюс бил. Добро, шеф. Сеја ќе дојде. Е, па супер, одлично. Како сте вие? Добро е со коронава, добро е. Да. Тркало ми некој. Живи, здрави, така. Стигна. Стигнав. Стигнав. Ајде, да, добро вечер. Е, па вака, да убрзаме работава, да бидеме конкретни. Значи, ние би почнале со анкетата од понеделник, анкетата околу популярноста на господинот премиер Заев. Би ја правиле, например, око 1200 испитаници. За 5 дена ќе ја завршиме, располагам со 10 анкетари. Ништо не правиме со анкетата. Како ништо не правиме, господине? Така одлучивме дека сега во овој момент немаме потреба од мерење на популярност и рейтинг на господинот Заев. Значи, Брисел и Софија ни направија опасен крш. И сега во овој момент цениме дека најмалце од се што треба да правиме е да правиме анкета. А не може тоа така, господине, договор си е договор, пари се во прашање. За парите нема проблем. Марија, трета фиока, едно пликонце има. Се има. Значи, нема никаков проблем. Но во овој момент анкета не ни треба. Еве ти ги парите, тоа е тоа. Фала. Ние гледаме колку е са. Сега анкета не ни треба. Така. Фала ви за парите, јас полесно заработени 5000 евра, во животот немам. А што викате да направиме фалш резултати? Например, 30% му веруваат, има целосна доверба во господинот премиер, најпопуларен кај 50% од населението. Не. Не бе. Кој ќе верува во такво нешто? Немојте да лупате глупости. Кој ќе верува во такво нешто? Не. Е, па добро како иде, фала ви за парите, добро ќе ми дојдат за нова година. Баш. Ајде, пријатно и среќна нова година. Среќна нека ти. На пролет ќе ве викаме, ќе правиме анкета. Сега за сега, седете мадро. Не, бива работа, шефе. Не, бива работа. Да ти кажам, Тапа Джонсон сме. Среќа што локалните избори се догодина во октомври да беа, сега ова ќе беше почеток на нашиот крај. Ама за младето со анкетава, со рейтинзи, популярност и такви работи, на никому ни збор. Не. Значи ни дома. Не, бе, ни на баш ми не кажувам, не. Кјути си и прави се блесва. Ки се правам блесва. Чао. Чао, чао. Свој друго ако сакаш, не може, станот, кој ти плаќа ратите? Јас ги плаќа ратите. Јас го земав и кредитот ако сакаш да добар, де, добар ден, ќе ме молам смирете се. Добар ден. Се кавгате. Да. Зашто е оваа кавга? Јас и маж ми се разведуваме и тоа е тоа. И се јас се расправаме. Нормално дека ќе се разведуваме. Нормално дека ќе се разведуваме. Со неј за животот ми е пекол и викам подобро секој на своја страна отколку секој ден да те трпам. Змија една. Не сте ни прв ни последен. Јас се разведов пред 5 години, точно пред 5 години на овој ден и супер ми е да ви кажам. Браво. Ти си завршил работа. И ја прашањето ми е, што очекувате во вторник? Дали Софија ќе попушти? Тоа е завршена работа. А мислите дека ќе продолжат европските процеси? Абе, што да продолжат? Скопје и Софија се скарани како јас и маж ми. Таму нема помирување више. Так, тоа е тоа. Е, за тоа е во право, госпожата. Значи, волку омраза од наша страна и волку многу гнев и бес од софиска страна немало одамна. И зато јас мислам дека во наредните 5 до 10 години нема шанса за помирување меѓу нас и Бугарет. Ама и сеа јубаво и го збибери Брисел на Софија шо и вика има македонско малци, до туше тоа не ни оди многу прилог, ама тоа е тоа. Значи помирување нема. Ова Брисел што го направи, ти не се разбираш во политика, ја ќе објаснам, тоа не е добра сега моментов. Овој Борисов уште повеќе се ражести.
Но ова сакам да ви кажам. Заев веќе не може да го реши спорот со Бугарија, а Мицковски најавува дека ако случајно дојде на власт и се потпише штетен договор, дека тој ќе го поништи. Не прифаќа. По мое, оваа генерација на македонски политичари нема да успее да го реши спорот со Бугарија и Борисов веќе не е заинтересиран за тоа, така што тој процес се завршил, значи 5 до 10 години, чао Европа, одиме во изолација. Така, тоа е. А докаде е вашиот процес на развод? Нашиот процес докаде? Ние у среда у 12 имаме закажено бракоразводна парница, ама не можеме да се договориме околу станот на Халкидики. Станот на Халкидики, јас го купив, јас го подигнав кредитот и тачка, станот е мој. А ратите кој ги плати? Јас поише рати платев. Јас... Абе, заедно абе, ги ајде, бегај, ти ке ми кажуваш на мене, ако сакам, не ти давам ништо друго, станот е мој и тачка. Абе, све... нема шанси, разбира се. Ајде, и мене ке ми викаш тука. Почитувани гледач, секој развод е тежок, мачен и болен. Скопје ќе добие блокада, а Бугарија ќе добие едно големо ништо. Се на се, отворено е македонското прашање во Балканскава крчма. Како ќе се извлечемо од тоа, ќе ви кажам за десетина години. До тогаш, лека ноќ и с Богом Брисел. Здраво, мајсторе! Здраво! Може ли да те прашам нешто? Мове ли праше? Дали вие давате потврда за неисправност на кола? Што ти значи тоа? Па така ја доаѓам кај тебе, ти ми даваш потврда дека колата не ми е нешто исправна. А што е проблемот со тоа? Тоа е што со... нема нишо проблем, разбираш? Ми треба да ми даваш потврда дека ми е, например, зариван моторот. За кај ти треба таква потврда, на човек? Сакај Мицковски, бе, секој ден не тера по улици со коли да излагаме, ме разбираш? Ага. А тоа мене ме нервира, брат, искрено. Е, ја ти дам 500 ч, ти ми даваш потврда на мене дека нешто е зарибано моторот ово. Она и студот не го јадам. И башки бензин трошам, бе, брат, бензин. А мене ме заболе и за Бугарија и за света Бугарија, да ти кажам право. Ти си прав ВМРовски патриот. Е, ти дам таква потврда. А ти дам бе иля дарче. Абе, а ишни се тука? А ишни се тука? Доро, бе, не... Ишни се тука? Не се нервирај, што се... Што не се нервирај? Патриоти ми се правите. Добро, бе, добро. Потврда ми даеш да не ја возам колата. Ако не ти е срам, бе. Тешко си го на Мицковски со вакви како тебе. Ева, рам да ти е. Е, мајсторе, значи, алал ти вера. Ти го слушнав со овој пропалитетов. Вамаронот, а лал ти вера, гледам дека си наш, ке те пофалам у партија. Во која партија ке ме пофалиш ти мене? Во СДС, ние сме за Европа, нас не требаат такви луѓи како вас. Ај влегувај во кола, пали колата и бегај. Молам? Тоа шо го слушна, да ти се плукнам и во твој СДС, и во ВМРО да ти се плукнам, и у левица да ти се плукнам таму што дава 5000 амадмани, и во десница, и во дуј, и во се. Врегуј у кола и да те нема. Аман бе, мајсторе. Нема аман бе, мајсторе. И не ме нервирај, ќе те пикнам и тебе и колата у канал. Па ќе видиш аман бе, мајсторе. А, ти си неарен у главата, ја да ти кажам. Од таквите како вас сум неарен, гуско една. Влегуј у кола. Која бе гуска? Ти си гуска. Ќе те кажам на зајав. Ако сакаш и на Пендаровски да ме кажеш, баш ми е гајле. Не е нормално. Абе, ајде, ќе ти се молам. Не знае ни какво сте. Ајде, бегај. Бегај таму, ајде. Чирак. Кај си ме, чирак? Ај, бегај. Психопати едни. Чирак, дојди ваму. Затварај дуќенот, за денеска доста е. Идам у кафана, а се начукам да ги заборавам овие двајци. Хајде, затварај дуќенот, одни. И 42 година ние се тепаме против сите. И национал-социалисти, и фашисти, и балисти! Е, ти... дено бе, кај најде сега па ти балисти, па тали балисти сега? Ама бе брат, постој го нека си збори, сака да си раскажува. Раскажи си, дедо. И доаѓа 43-та, ја веќе окрупнев мажиште, 5-16 години.
и ми викаат дој ваму, ети Шмајзер, леко сум го грамнал Шмајзера, па, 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 лом ги правам сите, бе. Дедо, било поминало. Ама шо било поминало, а маме, брат, остај го да си збори, збори си, дедо. Па ја славам денеска 90 години или ти слави, што носто ме прекинуваш? Добре, добре. Аме, внуче, внуче, бе, нема да така работите. Него, мене нешто не ми е јасно во оваа сегашнова Македонија. Шо не ти е јасно, бе, шо не ти е јасно? Па ја, бе, внучко, ќе ти кажам шо не ми е јасно. Го гледам она ВМРО-ДПМНЕ. Го гледам оно ВМРО-ДПМНЕ. Го брани Тито. А СДСМ ја напаѓа Југославија. Малце ненормално е тоа. Тоа е прва работа. Втора работа, ВМРО-ДПМНЕ е. Не ја сака Бугарија, а СДСМ е влюбено во Бугарија, во Софија. Аби ние на времето сме правена кариера со тој бугарскиот фашистички окупатор. Ке збориш, ке збориш и орден ке ти дадат против нив, ке збориш. А сега сами вика, бугарите ни биле најголеми пријатели. Мислам, мене тука нешто не ми оде. Ја може сум излапен, ама може и Македонија да е пошашавена. Па ви, дедо, нови времења, нови предизвици. Нели така, ти тоа не го разбираш. Вака било, на времето, бугарите нас не ослободили од србите. Па после не ослободили од самите нив и не ослободили и од германците, и од италијаните, и од балистите. Не сум го знаел тоа. Изгледа, малко сум подостарен и не ги сваќам работите, а може ми е дојдено време и да си умрам. Е, какво умирање, бе, дедо? Усред корона, немој сега такви муавети, не ми прај, па не можеме ни партизански оркестр да ти викнем. Дедо, греота е сега да умреш пред да добиеме датум. Има и датум за умирачка. Е, вие младите опасни сте, бе, шо сме нема да измислите? Чиме така? Ке го чекам датумот за умирачка. Ке живе дедо уже 30 години, датумот е далеко. Не ја слушај, сестра ми, дедо, близко е датумот, кај да ја добиваме датум? Оди среди се психички, бе, ајде, близко бил датумот. Дедо, е нека е 8 декември, тогаш ќе го добиеме датумот. Па 8 декември е сега во вторник, бе, внучко, па мене не ми се умира сега. И пус. Немам добиено апер од Јованка, дека треба да ја правам друштво. Дедо, ке тераш ти до стотка, не го слуши. Дедо, дедо, кај и да е добиваме датум, сега ако се појачаваме со Бучко. Слушај, одам да земам ораси и жито. Тито, Тито беше Тито. Дедо, жито, жито, не Тито. Тито, Тито, един и единствен. 2 години, ако сум бил на робија у Идризово ради Тито, ама најдобар фраер беше Тито. Ај за Тито, за Тито. Да живее Југославија, баталија Бугарија ти. Ај за. Ај за Тито. Ние бевме на страната на победниците, а судбината ни ја кројат победените. Каракачановци ни ставаат вето, за да можат и натаму да ни продаваат бугарски пасоши. Вистинските браќа нивата ќе си ја поделат точно на средина. Власта сонуваше розово, но кога се разбуди, виде дека е сиво накај црно. На мнозина државата им направи кариери, а тие ништо не направија за државата. Отидовме на гости кај семејството Трпчевски во Волковската населба Стопански двор. Не дочека доматинката Наташа и ни ја представи фамилијата. Одиме поред. 40 годишните Зоран и Наташа имаат 3 деца: Мартин, Мартина и Тео. Мартин пред нецели 2 лета, тоест на 17 години, се жени со врсничката Славица и се раѓа Давид, а пред 6 месеци на свет доаѓа и Стефан. Ваква весела осумчлена дружина тешко се наоѓа во државава, па си помуабетивме со дамите. Првиот збор го добива снајката Славица, која судбоносното да
го кажала пред да матурира. Ти си од центар? Да. А сега си во Волково? Како вака ти се случи во животот? Центарска Рибетина во Волково да завариш? Епа сега, така, тука имав баба, јас поише излагав тука и го запознав Мартин. И од кога го запознав сме заедно. Значи бабичката е виновна за се, а? А не па. Останала Славица трудничка и на нејзино место, многумина, би помислиле да се откачат од детето. Размислуваше во таа насока? Да. Као на почеток да кажам дека ја не знаев. Не знаев ни двајцата. Отколку дознавме, беше као ај, ќе се договориме, ќе најдеме нешто заедничко. Нема потреба да абортирам, зашто едноставно не е баш убаво и зашто не бидеш млада мајка. Наташа и Зоран, веста ја добиле од синот Мартин. Прво речи имам нешто да ви кажам, мата му, нава му, и после сната до душа. Малци беше мачно, тешко, и што е проблемот, и после кажа. После малци ќе подгоднеш, малку ќе се разлучи. Рековте, чекај, младци? Младци, немој, размисли, ама би наловише, нема. Нема, браќе? Нема. Внукот бил на пат. Тоа ви беше шокантно, онака сега, леле, 17 години, што ќе правиме, како ќе се снајде? Малце да, пошто се уште учеше. Значи, и он и сната уче. Каде учеше Мартин? Мартин, економско сната, сладкар. Значи, сега и двајцата имаат завршено. Се помучивме сите малку, ние малку сватовите. Значи, помагавте? Помагаат, да. Сите помагаме, малку сватовите, малку ние. И така се родил Давид. Уште малку ќе полни 2 годинки. Весело и убаво детенце, кое најмногу сака да се дружи со чичко му Тео. Разликата помеѓу чичко Тео и внукот Давид е 8 години. Така ли е? Да. Па тебе ти е како братче повеќе отколку како внуча? Да. Си играте? Да, заедно. Сите тројца. Така, обично шо играте со овие количкиве, си возите наваму натаму? Па да. Додека снимавме, братчето на Давид, Стефан, си нанкаше. Тато Мартин беше на работа. Тој е вреден и креативен фасадер. Сопругот на Наташа, дедо Зоран, е на пат. Дедо е шофер со камиони. Вози надвор од Македонија. Значи, претежно вози Србија, Босна, Романија. Често е одсутен од дома, значи? Па да. Месецот може да биде само 3-4 дена дома, може да биде и еден ден дома, значи не се знае кај него. Не ви раскажавме за керката на Зоран и Наташа. Мартина, сестричката на Мартин, на 17 години е золвана Славица и тетка на Давид и Стефан. Учи правен смер во Васил Антевски Дрен и планира да се запише на факултет. Како се согласуваш со золвата? Со золвата... Прекрасно се согласуваме, некои тајни си кажуваме и така. Мислам, она што ми кажува е морам нешто да скријам. Горе-доле ви ги представивме сите членови на фамилијата. Сега малку за смислата на живеењето. Замисли, ако се одлучеше на абортус, ќе ги немаше нив? Па да, немаше. Вака сум посрекна, искрено. Ко они двајца ми се смислаше за живот. Например, Давид, исто така, зашто се започна со него. И така, многу сум среќна. Славица е вработена во сладкарница, а моментално е на трудничко боледување. Очигледно дека си ја сакаш професијата. Така ми делуваш? Да, зашто тоа учев, завршив и искрено многу е убава работа. Задоволна си од платот тие работи? Да, супер, све. Фине, сите вработеници фини. Цаци, почнуваш опасно да ме нервираш. Во оваа држава сите се незадоволни и само нешто мрчат, а ти си задоволна од бракот, децата, животот, работата, колегите. Од се си задоволна, бе дете? Не потреба да бидат задоволни за да се срекни. Гарант од време на време се рчкате со свекрвица. Па не се караме. Не се караме, многу сме... Хармонија си има семејството.
Ако дое до кавга, тоа е заради некоја непотребна причина, тоа што одма се смируваме и све е во ред, нема проблем. Кој попушта повеќе, ти или Сакрвица? Па јас поише. Две жени во иста кујна е проблематично? Е, кај нас не е проблематично. Кај нас е многу убаво со со договор. Како ве вика снајката? Мајка. Ај уште две провокацијички. Има ли љубомора на овие ваши години? А? Се прашуваш што ли прави сега Мартинче зашто не е дома? А? Па, може помалци, искрено, да. Ама нема потреба од љубомора, тоа. Да. Нормално. Колку деца сакате да имате со Мартин во животот? За сега доволно се две. За сега се доволно две, да почнеме да работиме, да пораснат малце. Родителите на Славица се врсници на Зоран и Наташа, па сите сватови се на околу 40 години. Наташа ќе го финишира овој прилог. Воодушевена сум и од снати, и од внуците, и од синот, што толку млад се ожени. Секогаш не е весело. Дали било веселба или не, ми е секогаш не си весели. Можеме и сами да си направиме веселба. Значи, сега одиме на клучната реченица, колку дечиња имате вие дома? Мој лично имам три деца, Мартин, Мартина и Тео, а, Сната и внуците се плюс. Значи, уедно имам шест деца дома. Јас ви посакувам, како што ве начекавме во една ваква хармонија, така да терате до 2006 година. Ви благодарам највише, исто си чој дочекат и вие. После нека почнат кавгите, па шо ќе биде нека вие? Ше бидеме стари, нека така почнат. Е. Сега сме млади да проживееме, да бидеме другари. Убава фамилија. Преубава енергија, совршена хармонија и весело. Повесело не може да биде. Сите се млади, полни со живот и полни со радост. Божја убавина. На 8 декември го славиме споменот за Свети Климент, архиепископот Охридски. Бил ученик на Светите Методиј и Кирил. По смртта на Методиј, Климент, Сава, Гораст, Наум и Ангеларий, под притисок на германците, од Моравија тргнале на југ. Дел од нив го поминале Дунав, закрепнале кај бугарскиот цар Борис Михаил, а потоа Наум и Климент дошле во Охридскиот крај. Свети Климент најпрво основал манастир во Белица, каде што му било и првото епископско седиште. Подоцна се преселил во Охрид и оттаму развил голема архипастирска и просветителска дејност. Го крштевал народот, проповедал и богослужил на народен јазик, подигал цркви и манастири. Во рамките на новоформираниот Охридски универзитет, светите Климент и Наум ги учеле идните богослови на вистините од Светото Писмо, се проучувале иконографијата, фрескописот, мозаикот, црковното пеење, понатаму медицина, агрономија, литература, поезија, се препишувале книги со словенски букви за да се доближат до словенскиот народ и така натаму. Над 3500 ученици излегле од овој се словенски универзитет и го ширеле Божјото Слово од Македонија па се до Русија. Накратко, Свети Климент бил педагог, плоден писател, родоначалник на црковното словенско беседништво и на словенската литература. Светлина која го урнала ѕидот на незнаењето. Моштите на патронот на Македонската православна црква до денешни дни пројавуваат исцелителна сила. Се упокоил мирно во Охрид во 916 година. За многу години. 40 годишната Елизабета Бабунска, мајка на две малолетни деца, боледува од рак на желудникот. Лекувањето ќе биде во Турција. Необходни се 15.000 евра, па доколку сте во можност, донирајте 100 денари на телефоните. 143-144 за предплатниците на Телеком и 143-463 за корисниците на А1. Ви благодариме на подадената рака.
Жена ми ми рече дека сум она без која што цветјето не може да живее. Подоцна ми појасни дека станува збор за ѓубре. Пријатно.